повеќе групи и поединци со години преку социјалните мрежи, но и пред македонските амбасади во разни држави, реагираа, протестираа и бараа една разрешница за кризата во Македонија. Да речеме, сме давале подршка за студентскиот пленум и студентските протести, за движењето Протестирам и за Шарената револуција. Потоа една група на иселеници од Америка, Канада, Австралија и Обединетото кралство реши да покрене една нова иницијатива за обединување на сите овие поединци и групи, за да се создаде една нова широка и отворена заедница на демократски и непартиски иселеници. И неофицијалниот почеток за формирањето беа настаните на 27 април, кога се случи организирани насилен упад во собранието. Во однос со вториот дел од прашањето, демократијата не е некаква цел што може да се постигне преку ног. Тоа е еден начин на живот, тоа е еден процес кој секојдневно се развива преку учеството на граѓаните во одлучувањето на својата иднина. Ние сметаме дека ова е навистина историска шанса за Македонија, за еден нов почеток, за конечно да се изгради едно демократско општество, каде граѓаните ќе бидат центарот на тоа општество, а не некој друг. И ние ќе ја поддржуваме како форум секоја политика што ќе го овозможува тоа, но и ќе го критикуваме се тоа што Македонија ја одалечува од тие цели. Најнапред, кога зборуваме за било каква демократизација, сметаме дека нашиот форум овозможува најнапред наша собствена демократизација. Демократизација, ако сакате, на иселениците од Република Македонија или оние кои што се идентификуваат со Република Македонија, затоа најнапред овозможува можност за плуралитет на различни мислења, кој што сметаме дека досега не достигаше. Што значи дека еден од механизмите кој што сметаме дека би придонел кон разновидни мислења е толку преку возможување да се чујат поинакви гласови од оно кој што препоставаме дека досега беше сметано за идентификација со иселениците од Република Македонија, што значи да се чуе нешто поразлично, поразлични ставови и вредности од етноцентризам, национализам или други конзервативни вредности кои што им се припишува на иселеничката заедница од Република Македонија. А вториот начин е претпоставувам повеќе директно поврзан со државата која што спомена, што значи дека ние имаме конкретно во нашиот проглас се залагаме како основно мото да ја видиме Република Македонија како демократска, граѓанска и просперитетна држава и вклучена во евроатлантските организации, кои што истовремено претпоставува и желба на мнозинството од државјани на Република Македонија. Еден од начините на кој што би можеле да придонесеме кон тоа е преку возможување на различност во мислењето и различност на ставовите кои што можат да се разменуваат во нашата организација, е да изведеме конкретни предлози, работиме на конкретни приоритетни реформи кои што би можеле да ги предложиме, токму во однос на одредени области на општественото и политичкото живење кои што сметаме дека во моментов се разурнати и повторно треба да се изградат преку реформа. Ние се бориме против стереотипите што постојат за диаспората. Како што многу мина веќе знаат, во последните 20-тина години еден масовен број македонски граѓани си заминале од Македонија и тие се претежно млади и образовани луѓе, што во моментот, знаеш, барат подобар живот, сака да се усовршат, да научат и да напредуваат во својата кариера. И тие сега се дел од диаспората. Така да се надеваме дека сите наши сограѓани во Македонија ќе не гледат како еднакви и како граѓани што можат многу да ја придонесат на Македонија да стане една по-демократска држава. Тука сме да пофалиме кога би сметале дека реформите се одвиваат добро, но искувремено да дадеме конструктивна критика кога сметаме дека ситуацијата не соодветствува на идеалите за кои што се залагаме и истовремено форумот може би сега овозможи организиран начин на
делување, организиран начин на, на делување на нешто што и предходно го правевме. Например, и предходно изразувавме критики кон работењето на предходната влада. Еве, например, ја живам во, во Велика Британија и во 2015 и во 2016 спонтано се организиравме да протестираме пред Македонската амбасада во Лондон како израз на револт кон политичките случувања во нашата држава, за кој што бевме исклучително засегнати. И сега нашиот форум представува организиран начин на кој што би можеле исто така да канализираме одредена критика кон, кон да речеме еве сега во моментот реформските процеси во, во Република Македонија. Имаме припадници на други етнички заедници и активно се залагаме да вклучиме што повеќе од нив во форумот. Ние сме отворен форум. Македонија е држава на сите нејзини граѓани без разлика на етничка припадност. Македонија е една шарена држава и ние како и селеници сакаме да го покажеме тоа шаренило. Нас уствари не обединува тоа што се залагаме за истите цели, да видиме една Македонија што е демократска и просперитетна и поради тоа сме здружени. Основен поттик за формирање на нашиот форум беше токму неможноста за изразување на плуралитет на, на различни мислења, кои што се спротивни од оно кој што, како што кажав, то сега може би се поврзуваше како основен начин на размислување на иселеничката заедница. Токму фактот што, еве, конкретно зборувам за Велика Британија, за иселениците во Велика Британија, што ние бевме мотивирани спонтано да се организираме, да протестираме како, како револт во однос на политичките случувања во Република Македонија, зборува дека ние немавме во тоа време, ниту пак сега, сега го имаме нашиот форум се разбира, немавме, не сметавме дека нашите ставови беа представени преку преку постоечките сдруженија на иселеници. Значи, токму недостатокот на тој простор, на таквата можност за различност на мислења, препоставувам произлегува од некаква конзервативност, од некаква застареност, од некакво неменување на начинот на кој што функционираат иселеничките сдруженија во диаспората. Поврзувањето на иселениците или на луѓето кои што се идентификуваат со Република Македонија не е повеќе толку многу според географски локалитет. Например, да се поврзаме сите иселеници сега што живееме во Велика Британија, тука е повеќе по идеалистички локалитет. И тоа многу ме радува. И токму затоа кога почне иницијативата од нашите колеги во Соединетите Американски држави да формираме нешто што би било налик на светско, ако сакате, сдружение на, на иселеници од Република Македонија, кои што се залагаат за исти вредности, тоа мене исклучително многу ме радуваше. Што значи дека ги надминуваме веќе локалните граници или локалните иселенички заедници во, во областите каде што живееме.